Јоре живееше со мислата дека тој несреќен човек, според сите правила, би требало да му биде татко. Тој тоа еднаш дури и го рече и на својата мајка. Мамо, ја сакам судијата да ми биде татко. Мајка му Марта се вцрвени во лицето и дојде нешто многу чудно, многу тешко. Ѓоре, душо, јас досега не сум ти кажала. Мамо, јас знам се. Оној човек може да ми биде татко. И еден ден предпладне, Ѓоре само отиде кај судијата. Чичко судија, јас дојдов, му рече Ѓоре. Добро е тоа, ќе си поразговараме, му одговори судијата, жедно тргајки од цигарета. Мама е болна, па ми вели да излезам, да не седам сама покрај неа. Јас ја послушав и еве дојдов. Ти како си? Како сериозен маж почна да разговара Ѓоре. Добро, што има ново? Ради и Буба се сакаат, одговори Ѓоре. Ах, онаа златокосата? Многу убаво девојче. О, колку се мали и искрени. Почна да се присетува судијата. Јас кога бев мал, сакав една голема девојка од соседите и тоа еднаш и го реков. А таа, за да се пошегува со мене, ми рече. И јас ке те сакам ако фатиш жив гуштер. Како не? Фатив, мил мој. Фатив и го носам в рака. Ме сретнува мајка ми и ми вели. Што имаш во раката, мил мој? А јас си велам. Жив гуштер? Што ке ти е гуштер, мил мој? И јас велам. За љубов го имам. Тешко, тебе ми вели, ако од сега си почнал со магии. Гуштерите се употребуваат само во љубовните магии, мил мој, ми вели мајка ми. И уште тој што уште ќе даде жив гуштер, ќе ослаби, да може ни секое дупче како гуштер да се провира. И јас, мил мој, се исплашив, а бев дебел и ми беше жал да бидам слаб. Затоа го пуштив гуштерот, а раката ја наполнив со камења. Па и дојдов на соседката и реков. Мила моја, фатив гуштер. Да го видам, ми рече таа. Види го, мила моја, и реков јас, и ја подбрав со камењата, викајки, еве, на, направи ме слаб. Еве, на, направи ме како гуштер. На тие мои викоти излезе брати, кој беше поголем, мил мој, и не беше влюбен. Та ме подкачи и од мене за долго време ја исплади љубовта, мил мој. Чичко судија, па кој бил прав во тој случај, а кој крив? Сосема незгодно го праша Ѓоре. Во љубовта, мил мој, сите се прави и сите се криви. Чичко судија, и ја сакам едно девојче, спокојно призна Ѓоре. Тоа е добро, ама тоа не ме сака. Не знае дека јас ја сакам. Не можам да ја речам. Јас имам нови панталони, тагува Ѓоре. Судијата почна да се смее. О, детски лудости! Чичко, и мама е убава, ама е чистачка и никој не ја сака. Еден велеше дека ја сака, а потоа дека е чистачка и дека за чистачки има многу. Му се насолзија очите на Ѓоре. Судијата се кјаваше нешто, ама точно што, не беше начисто. Сепак, во разговорот на Ѓоре, во неговите зборови, чувствуваше некоја молба. Чичко, сакам да ми бидеш татко. Мил мој, мајка ти има тебе. Ти си огромно богатство. Јас сум одличен на училиште. Димав татко секогаш ќе му велеа. Другар, секоја ви чест, вашето дете учи. Најодлично е. Секоја му чести нему и вам. Ама ете, немам татко. И мојата учителка нема кому тоа да му го рече. Мама пак е многу зафатена со работа, а кога не работи, значи дека е болна. Чичко судија, мама или работи, или е болна. Јас многу сакам вредни деца. Мојата Јасна, мил мој, судијата се загледа некаде далеко. Утре имаме родителско-учителска средба. На неа ќе бидат сите ученици родители. Јас ќе си одам, чичко. Судијата му ја подаде раката. Најголем успех. Ѓоре остана на вратата, ја наведна главата, а потоа почна.
не гледајќи во судијата да зборува. Чичко судија, можете ли вие утре да дојдете на средбата? Јас немам татко. И Ѓоре, како попарен од врела вода, на брзина избега, оставајќи го судијата со чудоневиден поглед. Секогаш човек треба да најде причина за да живее, си рече судијата, кога по долгото размислување по ноките, утрината стана и отиде. Прв пат јавно и денски, се уште во парталивото зимско палто во градот. Сите го видоа. Отиде во стоковната куќа. Се облече во нов црн костум, купи бела кошула, нови чевли. Потоа појде во градската бања пред главната пошта, а потоа на бербер. Некаде, кај 12 часот, чист и дотеран, прв пат по 6 години, се качи на сумката и стигна до Караорманска. Кој број? Го праша Диме такси, кој си седеше на каменот пред кукичката. Не треба малачок, сам знам каде треба да одам, рече судијата. Туку да те прашам, заедно ли учиш со Ѓоре од Марта чистачката? Заедно, во два имаме родителско-учителска средба. Благодарам, рече судијата. И место по Караорманска, отиде погоре по Белградска. Реши да се прошета по улицата која се завршуваше во градините под големиот рид. Колку бргу минува времето, си мислеше судијата. Штом нешто очекуваш да ти донесе? Во салата за физкултура, во 8 годишното училиште, беа веќе насобрани родителите. Учениците и учителите на погорните одделенија, родителско-учителскиот состанок што туку беше почнал. Вратата се отвори и внатре влезе убаво дотеран човек, висок, со русникава побелена коса, убав, но многу жолт. Ѓоре се загледа во него, а тој беше судијата. Се загледа Коле, очите не го лажат. Судијата. Раде го издолжува вратот да го види, но нема што. Судијата. Ѓоре Митевски, има ли некој негов тука? Праша учителката. Јас, гласно рече судијата и погледна во Ѓоре. Другар, вашиот син покажува најдобра резултат во целото одделение и ние нема што да се пожалиме на него. И на учителката и падна во очи убаво облечениот татко и прталавиот Ѓоре. Односно, Ѓоре не беше никогаш нечист и неиспеглан, но за него немаше ништо ново. Оп, мајката стара, од каде на Марта ваков маш? Помисли Санде, татко му на Коле. Сигурно и незиниот сега дошол од затвор, помисли тетка Донка, мајка му на Раде. Многу ми е мило, другарке, рече свечено судијата. Се правиме што е во наши сили. Ѓоре, од сета таа бркотница, не можеше главата да ја крене. Прв пат и неговиот татко доаѓа на училиште, прв пат некој близок да ги чуе фалбите искажани на негова сметка. Скришум погледнуваше во судијата. Во главата му се роеја разни мисли, но сите му беа убави. Сите беа полни со некое задоволство. Средбата заврши. На вратата судијата го пречека Ѓорето, го фати за рака и заедно тргна кон излезот. Чичко судија, јас сум среќен, му рече одвај чујно Ѓоре. Мил мој, секој заслужува да биде среќен. Со Ѓорето за рака, судијата влезе во подрумот на зградата број 13, во подрумската соба во која се слушаше слабо кашлање од Настенка. Кога ја отвори вратата, пред него се покажа предремо старена жена, но уште е убава. Господјо, рече судијата, вашиот син е најодличен во одделението. Ви благодарам, професоре, рече жената. Мамо, овој не е професор. Ова е чичко судија, и Ѓоре покажа на него, но тој веќе не беше тука, туку излезе и на брзина отиде во својата подрумска тишина од спротивната страна на улицата. Таа вечер, тетка Марта пак сони убав сон. Три вечери поред, како сонува убави соништа.